Дека го подаривте првото дрво според програмата на Општина Куманово, за секое новороденче ќе следува една садница. Да, денеска и официјално почнавме со најавената програма „Засади живот за живот“ во Куманово. И тука сме кај нашата веќе сограѓанка мала Ања, да ја врачиме првата садница на неа, на нејзините родители. Се надеваме дека ќе ја засадат садницата и ќе ја негуваат садницата, исто така како што ќе ја негуваат и Ања и поддржуваат низ животот. Општина Куманово на овој начин смета дека на годишно ниво ќе успее да го озелени градот со повеќе од 1300 садници. Општината до сега немаше проблем да засади нови садници, тоа го работиме во континуитет, но за жал има голема негрижа од страна и неодговорно однесување од страна на поедини граѓани, кои што најголем дел од садниците ги уништуваат и оштетуваат, а во летниот период дополнително соочени со проблеми со водоснабдување, значи доаѓа до потешкотии за одржување на самите садници. На овој начин секое семејство ќе даде свој допринос за озеленување на Куманово и со тоа ќе дадеме и допринос за прочистување на воздухот и здрава и еколошка чиста животна средина. Конкретно минатата година беа засадени повеќе садници низ централното градско подрачје. За колку садници станува збор? Значи, Општина Куманово во рамки на програмата на јавно претпријатие „Чистота и зеленило“ и минатата година и во почетокот на оваа година засади повеќе од 500 садници на главните булевари во општината и на одредени раскрсници и ќе продолжиме во тој тренд да го озеленуваме градот.